На 15 февруари 2012 лето Господово во црквата Успение на Пресвета Богородица во Делчево се очекува да биде отслужена света божествена литургија со која ќе чиноначалствува митрополитот Брегалнички господин Иларион, кој во чест на празникот Сретение Господово се очекува да ја упати пораката дека Сретение Господово е празник на сретнување на човечката душа со оној кој не создал и ни го дал животот за да го преобразиме во чекање на Бога. Во среда е Сретение Господово, еден од 12-те поголеми господови празници. Тоа е во истој ка евреите, значи во Стариот Завет имало обичај, на 40-тиот ден детето да биде однесено во храмот, како и сега кај нас, значи во нашата православна религија, на 40-тиот ден детето и кај нас го внесуваме во црква, мајката доаѓа на 40-тиот ден, ги прочитуваме молитвите и на детето и на мајката, така и Господ Исус Христос на 40-тиот ден бил однесен во храмот од страна на неговата мајка, од Света Дева Марија. Во храмот бил примен во раците на светиот Симеон, кој што во неговата длабока старост, значи го прима во раците и тогаш тој ја и кажува молитвата, сега го отпушташ твојот слуга, дека тој, иако слеп, значи знаел дека тоа е Бог. На Сретение Господово исто така ќе имаме света божествена литургија. Според временските услови, ако се дозволи, ќе биде присутен и нашиот митрополит Брегалнички, господин Иларион, во сослужение со повеќе свештеници од Брегалничката епархија. Ќе имаме гости, значи, од Кочанската црква, Виничката, Каменичката. Очекуваме да имаме и црковен хор, да се надеваме дека ќе можат да пристигнат. Им ги честитам празниците на православните верници и ги поканувам на заедничка молитва. Меѓународот се вели дека Сретение Господово е и празник кога се сретнуваат зимата и пролетта и дека по овој празник не може да има поголеми студови. Денот Сретение меѓу христијаните се празнува уште од самиот почеток, но торжественото празнување на овој чудесен ден е особено востановено во 544 година во времето на царот Јустинијан. Ова ќе биде прва посета на митрополитот Иларион во 2012 година, откако во 2011 година присуствуваше на првата групна венчевка во општина Делчево, каде беа венчани над 30 брачни парови.